23. март 2018 година, почитувани гледачи, во продолжение на нашата програма емитуваме вести. Добра вечер. Од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство тврдат дека студот нема да им причини штети на овошките. Снежниот бран што ја зафати Македонија ги затекна овошките во фаза на полно цветање, каде нивната издржливост кон ниски минимални температури е околу минус 2 до минус 3 степени. Бидејќи остварените температури беа во тие граници, не се очекуваат значителни оштетувања на родот, велат од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Оттаму нагласуваат дека најниски температури се очекуваат в недела, кога во утринските часови температурата ќе се спушти до минус 4 степени. Бидејќи овие температури се близко до границите на издржливост, може да предизвикаат само проретчување на родот, но не и негово оштетување, се наведува во соопштението. Според податоците од подрачните единици на Министерството за земјоделство, досега земјоделците немаат пријавено штети од ниските температури и врнежите од снег. Од Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството денеска информираат дека до 15. мај се поднесуваат барања за субвенции. Земјоделските стопанства до 16. мај ќе можат да поднесуваат барања за субвенции за 2018 година, соопшти Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој. Во овој период ќе се поднесуваат барања за директни плаќања за растително производство и тоа за површини со поледелски и градинарски култури, лозови и овошни насади и за сточарско производство и тоа за одгледување на говеда, овци, кози, пчели, свиња, живина и за заклани животни во кланици, рече на денешната пресконференција веде директорот на Агенцијата за финансиска подршка Николче Бабовски. Тој информира дека барањата за мерките од растителното производство се поднесуваат врз основа на евидентирани податоци за парцели во единствениот регистар на земјоделски стопанства и системот за идентификација на земјишни парцели со состојба на 15. март годинава. Барањата за мерките од сточарското производство за говеда, овци, кози и пчели се поднесуваат врз основа на евидентирани податоци за животни во регистарот за идентификација и регистрација на домашни животни со состојба на денот на поднесување на барањето. Затоа ги подсетуваме одгледувачите пред поднесување на барањето задолжително да ја проверат и по потреба ажурираат состојбата на животните во ветеринарното друштво со кое имаат склучен договор. Апелираме до земјоделските стопанства доколку има било какви промени настанати во меѓувреме во периодот од 15. мај до 15. јуни во тие дополнителни законски 30 дена да се обратат до подрачните единици на Министерството за земјоделство и да можат да ги внесат корекциите, рече Бабовски. Нагласи дека на земјоделците во програмата за 2018 година на располагање им се 6 милиарди и 210 милиони денари кои се наменети за директни плаќања. Барањата се поднесуваат по електронски пат самостојно од барателите. Доколку барателите имаат потреба од помош или не се во можност самите да ги креираат барањата, за помош може да се обратат во подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Агенцијата на својата веб страна www.iparda.gov.mk ги објави упатствата за корисниците, телефонските броеви и електронската адреса каде ќе може да поставуваат прашања за поднесување на барањата. Бабовски рече дека во рок од 3 дена барателите ќе добијат одговори и упатства како да ги подполнат барањата. Повеќе од 78 милиони евра се исплатени од програмата за финансиска подршка во земјоделството. Повеќе од половина од програмата за 2017 е реализирана. Соопшти директорот на агенцијата, појасни дека е мал процентот на заостанати субвенции или е минимален. Постигнатите резултати од проектот Развој на отворени образовни ресурси и модули за земјоделството и руралниот развој денеска се разгледуваа на работилница во Кавадарци. Проектот има за цел квалитетно земјоделско производство по современи стандарди. Се работи за Erasmus Plus проект. Проект во рамките на Erasmus Plus програмата, финансиран од страната на Европската Унија. Координатор на проектот е Универзитетот Гоце Делчев од Штип, поточно Факултетот за информатичка технологија, меѓутоа во тесна соработка со Земјоделскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Овој проект не имаше да биде вако успешно реализиран доколку немавме партнер институции.
како партнер институции од македонска страна, тоа беше Федерација на фармери на органско производители, со координатор и представник од Струмица, потоа Агенција за развој на земјоделие од подручна единица Битола, меѓутоа и нашите партнери институции надвор од Македонија, а тоа беа Земјоделскиот универзитет од Пловдив, Бугарија, како и Медитеранскиот земјоделски институт од Ханија, Грција. Значи, во рамките на овој проект, на крај беше предвидено да се направи дисеминација на резултатите. Тоа значи дека доколку резултатите не ги дистрибуираме до крајен корисник, нема да имаме позитивен фидбек. Затоа, значи, направивме три дисеминации, односно три настани. Првиот настан го започевме во Струмица и на вистина имавме одзив. Вториот настан го направивме во Берово и премногу сум задоволна од денешниот ден и денешниот одзив на заинтересираните за присуство на овој последен настан. Би рекла последен настан во рамките на проектот, на Erasmus Plus проектот, меѓутоа ова би било почеток на наши идни соработки, затоа што сметам дека овде не треба да застанеме. Туку ова треба да биде само еден почеток во кој што ќе направиме еден синџир на спој помеѓу средното земјоделско образование, високото образование и производителите се разбира. Затоа што ние како единка не можеме да функционираме. Единствено можеме да функционираме доколку сите заедно се здружиме. А за едно добро и квалитетно земјоделско производство, тоа е многу важно. Во рамките на овој проект, јас бев дел од тимот на проектот за изработување на повеќе активности, меѓу кои и изработка на агрохемиски калкулатор, со кој што земјоделците, агрономите, хобистите дури, кои што од хоби се занимаваат со земјоделство, имат конечно една алатка која што е многу практична и која што може да ја користат во секојдневното практикување на земјоделство, а тоа е агрохемискиот калкулатор. Агрохемискиот калкулатор е апликација која што ја симнуваат сите кои што имат Android телефони, може да ја симнат од Google Play и да ја инсталираат на својот мобилен телефон. Имаме во алатката 25 култури, главно поледелски и градинарски култури, кои што се најинтересни за Република Македонија, еве во процедура изработка и за винова лоза и за различни овошни насади. Значи, тоа е една база која што постојано се апдейтува. За сега имаме 25 култури, што значи агрохемиски калкулатор. Тоа значи дека бирате култура која што сакате да ја посадите, посеете или е постојана култура од паѓачка листа, бирате предходна култура доколку има и доколку е различна од планираната култура и внесувате податоци за лесно достапен фосфор и лесно достапен калиум, кои што мора да ги имате како резултат на лабораториска анализа на почвен примерок. За жал, иако сме 21 век, иако имаме еве земјоделски факултети во регионот на Кавадарци, во Струмица, во Штип, во сите поголеми аграрни региони во државата, земјоделците се уште ѓубрат базирано на искуство и базирано на тоа што го научиле од своите родители или од комшиите и слично. Модерното земјоделско производство подразбира ѓубрење на база на лабораториски анализи. Значи, за да имате вие добар, висок принос, принос кој што, за кој што сортата е способна да го даде, ѓубривата мора да се дават врз основа на агрохемиски анализи. Целта на овој калкулатор е на луѓето да им се приближи начинот за пресметка на потребните количини на хранливи материи, односно кога од лабораторија ќе добиете информации за колку вашата почва содржи од азот, фосфор и калиум, и кога тие вредности ќе ги внесете во калкулаторот, калкулаторот ви дава колку азот, фосфор или калиум во лесно достапни форми треба да ги аплицирате на вашата култура за постигнување на одреден принос. Федерацијата на производители на органски производи на Македонија беше почестена да учествува на овој проект. Имавме можност од наша страна да предложиме 16-ти на земјоделци, агрономи, тие беа магистранти кои учествуваа на обуките, кои беа одржани и тоа две во Аграрниот универзитет во Пловдив и две во институтот во Ханија. На тие средби кои траја по 5 дена имавме можност да се запознаеме со начинот на третирање, на
и целокупниот циклус за добивање на органски производ. Значи, во првите обуки имавме можност да добиеме комплетно знаење на некој начин за заштита и производство на органски производи, а на вторите обуки пак во Ханија имавме можност да се запознаеме со нивните култури кои тие ги одледуваат на органски начин, а исто така и, како што предходно рече професорката, за анализа на земја и подобрување на квалитетот на земја. Можам да се пофалам дека речиси сите учесници кои беа на овие обуки сега се веќе вработени, значи интерес за тоа што го научија таму е многу голем, ги прифатија нашите луѓе кои беа на обуки. Се надевам пак дека тие од нивна страна ќе го прошируваат ова знаење, ќе може да го свртат конвенционалното кон органско производство, кое еве се повеќе и повеќе зема замав во светот, и ние како аграрна земја ќе се придружиме кон овој начин на производство и ќе имаме повеќе успеси како во Македонија, така и надвор од Македонија. Па се зголемува бројот на органски производители, меѓутоа срамежливо. Ме радува тоа што повеќе е зголемен бројот на консуматори и тие луѓе што бараат да може да преработат, да извезат ваков тип на производ. Сега за сега ги охрабруваме, еве, и со овие средби, останатите земјоделци кои имаат можност да конвертираат кон органско производство, да се охрабрат, бидејќи се повеќе и повеќе има алатки за да може да се произведе ваков тип на производ, како препарати и ѓубрива, инсектициди и пестициди, се повеќе и повеќе ги има од органска природа, па и со овие дисеминации на знаења, еве да го приближиме поблиско до самиот земјоделец, како тоа ти е правилно да го најдат, да го искористат и да бидат повеќе успешни. Обштинската организација на СДСМ Кавадарци денеска одговори на вчерашните обвинувања од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН околу Законот за јазици. Слична хистерија ВМРО-ДПМН ширеше и за мигрантите. Мигранти нема, рече меѓу другото портпаролот на Обштинската организација на СДСМ Кавадарци Вуко Мелов. Тој нагласи дека СДСМ прифаќа дебата за Законот за јазици, но и дебата за, како што рече, 11-годишното криминално владење на ВМРО-ДПМН. Почитувани со граѓани, партијата ВМРО-ДПМН за време на своето 11-годишно криминално владење ја уништуваше Република Македонија, ги осиромашуваше граѓаните, ја изолираше земјата, институциите ги остави во тотален распад. Денес ВМРО-ДПМН не може да збори ниту за патриотизам, ниту за некаква одбрана на националните или државните интереси. Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Кавадарци повторно шири лажен патриотизам. Хистеријата е измислена од национализам што го промовира ВМРО-ДПМН, за законот за употреба на јазиците е лицемерие и лага, ништо повеќе. Слична ваква хистерија ВМРО-ДПМН ширеше и за време на изборната кампања за локалните избори со измислените мигранти. Еве гледаме денес, мигранти во Република Македонија нема. Особено ако се има предвид фактот дека токму ВМРО-ДПМН еднаш веќе го прифати законот за јазици со цел да формира влада. Добро се сеќаваме дека и нивната пратеничка група во 2011 година изгласа амнесија на хашките случаеви, вклучувајќи и нивната актуелна пратеничка од Кавадарци, господинета Веста Пемова. Председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Кавадарци продолжува да ја лажи и манипулира јавноста дека во Кавадарци децата ќе учеле и зборувале албански јазик. Во Кавадарци никој нема да биде приморован да учи и зборува албански јазик. Тоа се лаги на ВМРО-ДПМН. Граѓаните на Кавадарци и понатаму ќе го користат својот мајчин јазик, македонскиот, исто како и до сега. СДСМ никогаш до сега не бегал од дебата за ниту едно прашање, за разлика од ВМРО-ДПМН, кој што за период од 10 години не се појави на ниту една. Социјалдемократскиот сојуз повикува на дебата. Сакаме да разговараме за вистината, за целата јавност да увиди што представува концептот на едно, односно единствено општество за сите. Да објасниме зошто кавадарчани нема да учат албански јазик. Повикуваме на дебата за ВМРО-ДПМН да каже како го украде народот.
да објасни како украдените пари на македонските граѓани ги префрлаше во Белиза и во останатите данъчни раеви. Да разговараме пред граѓаните за катастрофалните состојби во економијата кои што ги оставија. Колку државна помош добива домашните компании тогаш, а колку добиваат сега со новиот план за економски раст на новата влада. Спремни сме да разговараме и за партизираното судство и уништените институции кои што ги оставија. Ако ВМРО-ДПМНЕ не се подготвени да дебатираат во однос на овие прашања, ние како Социјалдемократски сојуз и нашиот пратеник Бетијан Никитев ги повикуваме да излезат на поширока телевизиска дебата за законот за јазиците и за сите овие останати теми. Ви благодарам. Апел за помош на малиот Гораст. Гораст Исаковиќ е детенце со посебни потреби. Поради проблеми со колената и колковите, Гораст не може да се движи. Потребна му е хирушка интервенција за да застане на нозе. Родителите не се во можност да ги обезбедат финансиските средства потребни за операција. Да му помогнеме на Гораст самостојно да зачекори по патеката на животот и да ја пронајде својата среќа. Сите хумани граѓани може да донираат на телефонските броеви 070-143-133 за корисниците на Телеком и 143-472 за корисниците на VIP One. Или пак може да донираат средства на трансакцијска сметка 200-00-220-280-8397 во Стопанска банка. Марихуана била пронајдена вчера при претрес во две куќи во Демиркапијско. Портпаролот на СВР Велес Веролјуб Додевски информира дека едниот претрес бил во Демиркапија, а другиот во Демиркапијското село Чифлик. Вчера во 11 часот при претрес во домот на 29-годишен демиркапиец пронајдени биле и одземени кутија со зелена растителна материја, најверојатно марихуана, како и метална дробилка за марихуана, појаснува портпаролот. Предметите биле користени при недозволено производство и пуштање во промет на опојни дроги, спротивно на членот 215 од Кривичниот закон. Час и половина подоцна во селото Чифлик бил извршен претрес во куќа на 38-годишно лице од Демиркапија. При тоа биле пронајдени одземени кеса со зелена растителна материја, најверојатно марихуана, и две помали кеси со бела, прашкаста материја, најверојатно хероин, додава Додевски. Предметите биле користени при недозволено производство и пуштање во промет на опојни дроги, спротивно на членот 215 од Кривичниот законик. Во пресред на великденските празници, засилени контроли за квалитетот на јајцата и боите за вапсување на јајца. Засилени се инспекциските контроли за безбедноста и квалитетот на јајцата пред великденските празници. Покрај контролите на магазините, зајакнати контроли се спроведуваат и на граничните премини при увоз со цел на граѓаните да им се понуди безбеден и квалитетен производ. Компаниите пак побарале инспекциските контроли при увоз да обранат внимание дали јајцата го имаат кодот на државата од каде потекнуваат, за да се спречи можност од манипулации на домашниот пазар, како македонски, да се пласираат јајца од увоз. Како што стои на веб страницата на Агенцијата за храна и вино, подготвена е тригодишната стратегија за благосостојба на животните, во која еден од приоритетите е и живинарството. Согласно европските регулативи, на 1 октомври идната година, производителите на јајца треба да го имаат имплементирано новиот збогатен систем за одгледување несилки, согласно европските правила за благосостојба на живината, кои се содржани и во нашиот закон. Фармите ќе треба да направат адаптација на постоечките или да набават нови кафези за несилки, зашто оние кои сега се употребуваат не ги задоволуваат новите критериуми кои бараат помала населеност на живината. Покрај средствата од ИПАРД, одгледувачите на живина може да користат и поддршка од националните програми за да го осовременат производството. Имплементацијата на новиот збогатен систем за одгледување на несилки е неминовен, а тој налага или да ја намалиме популацијата на несилки или да набавиме нови кафези во фармите. Ово повлекува нови поголеми инвестиции кои реално ќе се одразат и на зголемување на цената на овој прехранбен производ.
Освен јајцата, чиј увоз деновиве пред великденските празници подлежи на засилени контроли, интензивно се следат и производството и увоз на бои за јајца. До сега не се евидентирани одстапувања во однос на безбедноста на увезените прехранбени бои. Агенцијата за храна и вино апелира граѓаните да купуваат боја за јајца исклучиво од регистрирани производители увозници која е соодветно означена и декларирана. Во 2018 година увезени се вкупно 240.830 јајца, сите од Србија. Како небезбедни, поради несоодветно означување на рокот на употреба, поништени се 16.620. Според анекс договорот, автопатската делница Кичево-Охрид треба да биде готова најдоцна до 30. јуни 2021 година. Крајниот рок за изградба на автопатската делница Кичево-Охрид треба да биде 30. јуни 2021 година, предвидува текстот на анекс договорот за изградба на оваа делница. Одлуката за склучување на анекс договор за изградба на оваа автопатска делница е на барање на надзорниот орган, а потребата за продолжување на рокот за доизградба на овој капитален проект е поради неусогласеност на проектната документација со реалните услови на теренот, како и променливата геологија на теренот која не одговара со геологијата предвидена во проектот. Поради тоа, потребно е препроектирање на тунелското решение на сите усеци, на повеќе вијадукти, мостови, подпорни ѕидови, надпатници, подпатници, плочести и цевасти пропусти. Потоа, комплетна проектна документација за 9 клучки, како и изработка на проектна документација за позиции кои не биле предвидени во основниот проект, а морале да се предвидат заради необходно и правилно функционирање на автопатот. Сега ова предизвикува дополнителни и нови работи, а со тоа изголемен обем на работа кој суштински влијае врз продолжување на рокот, но и значителни финансиски импликации во конечната вредност на автопатот. Овој анекс се однесува само за продолжување на рокот за изградба, додека се уште се прават сеопфатни анализи за дополнителните средства кои би биле потребни. Прво е потребно да се изврши допроектирање на сите работи, а потоа стручен тим во соработка со надзорниот орган ќе даде конкретна дополнителна цена за чинење на автопатот. Одлуката за потребата од донесување закон за дополнување на законот за реализација на инфраструктурни проекти за изградба на автопатската делница Кичево-Охрид е донесена на владина седница, а законот се очекува да влезе во собраниска процедура и во скратена постапка пратениците да го изгласаат. Изградбата на автопатот е главен интерес на државата и таа мора да продолжи, бидејќи над 50% е веќе изграден. За сега нема спекулации колку ќе изнесуваат дополнителните средства за извршување на работите предвидени со анексот, но доколку сите пропусти кои сега се присутни биле отстранети на стартот на проектот, автопатот би чинел многу поевтино. Со првичниот договор постигнат со кинеската компанија Синохидро, изградбата на автопатот требеше да чини 374 милиони евра, а автопатот требеше да биде завршен во јануари годинава. Од спортот, предпоследно коло за кошаркарите пред Суперлигата, Фени и Охрид решаваат за позицијата број 6. Викендов ќе се одиграат средбите од предпоследното 21 коло во првата машка кошаркарска лига. Двојките за ова предпоследно коло пред стартот на Суперлигата се следни: Блокотехна Куманово, Работнички Карпо Соколи, Гостивар Струмица, Шкупи Фени Индустри. Во недела своите средби ќе ги одиграат Охрид МЗТ и Пелистер Кожув. На табелата води Работнички со 38 бодови, но и надпревар помалку. Имено Работнички денес треба да го одигра за останатиот надпревар од 20-тото коло токму со екипата на Охрид. Блокотехна на второто место има 37, МЗТ Скопје 34, Куманово и Гостивар по 33. Пет екипи кои сигурно ќе се пласираат во Суперлигата, меѓутоа останува прашањето
Која од овие три екипи, МЗТ Куманово и Гостивар, ќе ја завземе позицијата број 3. Сега во предност е МЗТ, но Куманово и Гостивар сигурно ќе има што да кажат до крајот на регуларниот дел од сезоната. За позицијата број 6 рамноправно ќе конкурираат Фени Индустри и АВ Охрид. Фени моментално има 29, а Охриджани 28, но и надпревар помалку овој денеска што треба да се одигра со работнички на теренот на Охриджани. Но, ако се гледа распоредот до крајот на сезоната, значи во преостанатите две кола, Охриджани има најтешка задача заедно со екипата на Фени. Охрид треба да ги совлада или за нас поарно да загуби и од работнички денеска и од МЗТ во недела. Но, исто така и ние имаме тешка задача. Ние, за да останеме на позицијата број 6, треба утре да го победиме Шкупи на гости и во последното коло на домашен терен да ја совладаме Блокот Техна. Невозможна мисија или спортски е да се надеваме се до крајот на ова надпреварување. Како и да е, кошаркарите на Фени ќе дадат се од себе да стигнат до позицијата број 6, но се разбира, одлучувачки ќе бидат дуелите кои Охриджани ги играат денес и во недела. Само да подсетиме, Охриджани во средата играа надпреварот втората АБА лига, денес играат со работнички, а во недела со МЗТ. За 6 дена имаат 3 силни противници. Ако загубат двете средби овие од домашното првенство, тогаш Фени сламката за спас ќе мора да ја бара во собствените победи над противниците. Утре променлив облачно со слаб локален снег, а во југоисточните делови со локален дошт, температура до 6 степени. Постепено затоплување со повремени врнежи од дошт ќе има од недела попладне. Емитувавме вести, благодарам на вниманието, имајте секое добро со нашата програма.